Кога ќе дадете знак или кој го дава знакот, можеме да почнем. Милитантната интонација не е во соодејство со натамошната содржина со оглед дека амбиентот и структурата воопшто не одговараат на неа. Напротив, тоа е знак за предупредување кон власта која презеде сериозна обврска да го среди домот, а таа се уште се занимава со екстериерот. Добар ден и добре ни дојдовте во нашиот убав двор. Може би затоа за многумина начинот на управување им соодветствува на психоделичните ритми кои ги практикувале небрежните деца на цвеќето, кои најспроти очекуваната се занимавале со сосема друга револуционерна битка, во која приоритет им се дава на универзалните теми. Мислам дека грешка на СДСМ, главно, или кој што беше носител на тие процеси, на преговори, договори, на подпишување, државно и потоа, нели, на тие договори, беше тоа што тие имаат некој, како да кажам, некој писфул, некој хипи поглед на современата балканска политичка реалност. Наспроти ваквата регистрација за припадниците на власта, нивните опоненти се соочуваат со идентитетски проблем, бидејќи освен најблиското обкружување, тие што се повикани и би требало да им текне, изгледа нема доволно простор во меморијата да се сетат за тоа кој всушност себе си се представува како челник. Професоре, лидерот на опозицијата ги повика сите проопозицијски структури да се придружат на протестите на за кој лидер? А, за Христијан Дискоски. Добро. А, за Христијан Дискоски. А, за Христијан Дискоски. Потенцијално ова, како и многу други работи, ги буди сетилата, особено оние кои што се сведоштво дека некои работи можеби не се одвиваат во очекуваната насока. Иако е вон контекст, сепак е доволно важно да се маркира и градира таа актуелна состојба. Нешто очигледно многу, да не речам, но смрди во државата македонска. Твоето смрди го степенувам на брзда. Реа. Истиот мирис се чувствува и поради се поголемото присуство на демагогија во јавниот дискурс. Во отсуство на рационални решенија, реални алтернативи и издржани проекти, се отвара нова есенска сезона на загадување со големо количество посејана магла. Ако сакате некое предпријатие да пропадне, критериумот некој биде припадност. Ако сакате некое предпријатие да биде конкурентно, критериумот треба да биде компетенции. Сето друго е млатење, празна слама. Ви молам дуи, нека зборат за што сакат, но да не зборат за економија. И на крајот и многу уши се изгледа затворени. Оти никој не сака да ги чуе гласните повици. Вие гледате, не на Дивоград, гледате пола Скопје на септички јами, ние до Дивоград да отидовме. Тоа е виша математика со септички јами, ние за правна држава правиме мова. Тоа е Beyond 2000, Beyond 3000, како да ви кажам. И за Дивоградбите, и за правната држава важи истиот концепт за средување како и кај септичките јами. Ако е преполно, мора конечно да се исчисти. Или потполно ќе загади се околу себе.